Добро вечер. Недела околу 22 часот, време за политичка анализа. Политичка анализа во рамки на емисијата во Центар. Осма политичка анализа, може би ќе биде последна, може би ќе имаме во четврток некаде околу 22 часот, бидејќи во недела на 11 октомври во 22 часот, официјално почнува новата сезона на емисијата во Центар. Значи анализа некаде 30-35 минути, посветена на 3 или на 4 актуелни теми. Јас сум Васо Кефтов, почитувани гледачи. Ми е мило што вечерва ќе се дружиме повторно. 30 до 35 минути останете со нас, сигурно нема да зажалите. Тема број 1, кратко ќе се сврнеме на таа тема број 1, тоа се локалните избори во Штип, закажени прв круг на 13 декември, втор евентуален круг на 27 декември. Тоа значи, почитувани гледачи, дека Зоран Заев ги разигрува двете можни опции, да има промени во врвот на ВМРО-ДПМН и да нема промени во врвот на ВМРО-ДПМН. Тоа ќе зависи нели од изборите во Штип, многу клучни, многу битни локални избори во Штип за избор на градоначалник, бидејќи досегашниот градоначалник е избран за министер за транспорт и врски. Зошто се тие датуми на 13 и на 27. Значи, ако победи во првиот круг, тоа е 13, па почнат новогодишни божикни празници, ако веќе 27 се влага и во јануари и февруари, што значи дека кризата во ВМРО-ДПМН би можела да трае некаде до март-април, односно до пролета. Тоа значи дека ВМРО-ДПМН што и да се случува со одредена криза која ќе им трае некаде до март-април, а така се наместени локалните избори во Штип, таа криза во ВМРО-ДПМН да трае некаде до март-април, тоа значи дека ВМРО-ДПМН има само 6 месеци за консолидација. Намерно е избран тој тајминг, тој е 13 и 27 декември, зошто? За да ВМРО-ДПМН продолжи да се бори внатре, да има внатрешни рововски битки. Во меѓувреме ќе дојде одлуката на апелација дали ќе го прифати или нема да го прифати новиот статут, значи дека ВМРО-ДПМН, а знаеме како тие конфликти во ВМРО-ДПМН се решават, ќе биде во перманентен конфликт наредните 3, 4, 5 или 6 месеци, што значи дека партијата неспремна ќе ги дочека локалните избори есента, зимата наредната година, значи некаде октомври, ноември наредната година, ВМРО-ДПМН како што сега стојат работите, ако се продлабочи тој внатрешен конфликт, неспремна како партија ќе ги дочека тие избори. И тоа е всушност есенцијата на Зоран Заев, тоа е стратегијата на Зоран Заев, да може колку и да е понатаму да ги продлабочи конфликтите во ВМРО-ДПМН. Не да тоа велам, без разлика што ќе се случи во Штип, ако Христа Мицковски изгуби во Штип или ги бойкотира изборите во Штип, како што има одредени најави, како што анализира Никола Тодоров, поранешниот висок функционер на ВМРО-ДПМН, тоа ќе значи продолжување или продлабочување на кризата во ВМРО-ДПМН. Со нов пораз во Штип, тешко ќе му биде на Христијан Мицковски достане на чело на партијата. А ако победи, тогаш ова мери од коалицијата сигурно нема да се откаже, ќе направи некоја нова партија, проевропска десна партија така натаму и така натаму, значи дека конфликтот во ВМРО-ДПМН ќе се продлабочи. Ако декември е терминот кога ќе се случат локалните избори, тоа значи дека од декември наредните 2 или 3 месеци ќе имаме засилување на конфликтите внатре во ВМРО-ДПМН. Тоа значи дека тие конфликти траат некаде до март-април и партијата ќе има само 6 месеци. Тоа е стратегијата на Зоран Заев, да ги продлабочи конфликтите во ВМРО-ДПМН, затоа така се наместени локалните избори во Штип и со така раскарана партија, како што е ВМРО-ДПМН, или со така раскарана опозиција, да истрча на следните локални избори. Односно, да е слабе ВМРО-ДПМН, да има две или три крила во ВМРО-ДПМН, а од друга страна, да го јакне Апасиев и да јакне Левица. Тоа е стратегијата на Зоран Заев и таа стратегија се гледа од авион. Вториот настан кој сакаме да го искоментираме, тоа е атентатот на Киро Глигоров, се случи пред 25 години, 3 октомври 1995 година, значи вчера се случи, вчера се прави 25 години и без малку незабележливо или не е искоментирано помина тој настан во македонските медиуми, македонските портали и на социјалните мрежи, како да се случила во некоја држава во Африка или во Океанија или во Азија, а тоа е клучен настан во последните 30 години според мене, бидејќи после тој атентат Македонија не личи на Македонија до тој атентат. До 95 година на 3 октомври 95 година Македонија беше една држава, држава која е произлезена од поранешна САФР Југославија, се уште важеше влагата или траеше влагата со која излеговме од САФР Југославија, школство, образование, спорт, сите тие работи беа на југословенски стандарди. По атентатот на 3 октомври веќе Македонија не личеше на државата до пред атентатот и почнува да има некоја сосема поинаква траекторија, да влегува од криза во криза. Ние изминатите 25 години влагаме од перманентна во перманентна криза. Дали е тоа војна 2001 година, дали е тоа атентат Борис Трајковски, паѓање на авионот Борис Трајковски, авионска несреќа, дали се тоа шарени револуции,
Значи Македонија последните 25 години влегува од криза во криза. Затоа велам дека атентатот врз Киро Глигоров е успешен бидејќи е смената траекторијата на Република Македонија. Јас не верувам во неуспешни атентати. Нема неуспешни атентати. Секој атентат си остварува својата цел. И атентатот врз Киро Глигоров се освари својата цел, бидејќи после 3. октомври 1995 година Република Македонија не е истата држава како што беше до 3. октомври 1995 година. Смената е незината траекторија, смената е незиното движење, смената почини глеч, суштината, структурата на размислување, начинот на комуникација, јавното мислење во Република Македонија, тоа е се сменето после 3. октомври 1995 година. Кој да го направил атентатот, кој да го смислил атентатот, кој да го организирал атентатот, ја остварил својата цел. Ја изместил Македонија од незината траекторија по која се движеше до 3. октомври 1995 година. Имам снимено повеќе од 50 сати интервју со Киро Глигоров. Значи, кога ќе погледнете во мојата архива или кога ќе дојде некој да погледне во мојата архива, тамо се преку 200 бета ленти. Кај што се снимени разговори или интервју со Киро Глигоров, се снимали у Скопје во неговиот кабинет, кај него дома, во Охрид, кај него дома, во одредени хотели во Охрид, значи повеќе од 50 сати снимени материјали. Во рамки на тие снимени материјали има одредени парчиња кај што тој ми објаснува дека имал разговори со шефовите на ЦИА и со шефовите на БНД, американската и германската разузнавачка служба, и дека директно ги прашал да му презентираат податоци или информација кој располага со такви информации, кој стои зад неговиот атентат. Вели, никогаш не ми се јавиа, што е сосема нормално, бидејќи ако му кажат кој стои зад атентатот, тогаш ќе открат кои се нивните извори, кои се нивните играчи во Република Македонија. Затоа и никогаш нема да се открие атентатот. Сите држави, почитувани гледачи, што се околу Република Македонија, има интерес да бидат вклучени во атентатот. Имаше интерес и Србија, бидејќи Македонија излезе од преградките на Белград и на Србија. Еден ден пред атентатот беше таа средба на Киро Глигоров и Слободан Милошевиќ. Не беше во резиденцијата или во палатата на Слободан Милошевиќ, туку беше во воен објект во Добановци, кај што се снимаше целиот тој разговор или целата таа средба помеѓу Милошевиќ и Глигоров, што е сигнификантно зошто средба помеѓу двајца претседатели би се случиле во воен објект. Имаше интерес и Бугарија, се спомнуваше мултигруп, имаше интерес и Албанија, а имаше веројатно интерес и Грција, бидејќи во тој период беше времената спогодба и се решаваат тие македонско-грчки односи. Две години претходно Киро Глигоров имаше прифатено да се направи конфедерација со Грција, се откаже од тоа, дојде од одредени политички промени во Грција, така што велам и Грција, односно сите соседи има одреден интерес да се случи атентат врз Киро Глигоров и да се измести Македонија од незината траекторија или патот под кој се движеше до 3. октомври 1995 година. Вите, почитувани гледачи, атентат врз председател на држава не се прави за криминал, не се прави за шверц, за санкции кон СР Југославија или за приватизација во Република Македонија. Атентат врз председател на одредена држава се прави да се смени геополитичката ситуација, да се смени траекторијата на таа држава. Киро Глигоров ги разбираше трите клучни поенти. Времето, значи, ја рехабилитираше стратегијата и политиката на Киро Глигоров. Киро Глигоров сметаше дека Македонија треба да има еквидистанца или да води политика на еквидистанца према сите свои соседи, тогаш беа 4, сега се 5 соседи. Времето е потврди таа негова стратегија. Втората стратегија беше дека Македонија треба да биде во партнерски односи со Соединетите Американски држави. Времето е потврди стратегијата на Киро Глигоров. Вие се сеќавате какви демарши праќаше Руската Федерација, каква агресија покажува руските амбасадори во Република Македонија во оној период на 94-та, 95-та, 96-та, 97-та година, кога Македонија излегуваше од предградките на Белград, излегуваше од предградките на Русија и се приклонуваше кон Америка, кон НАТО, кон таа западна алијанса. И третата стратегија на Киро Глигоров е Република Македонија мирно да излезе од Југословенската Федерација. Така беше направено референдумското прашање да тоа помине мирно, без конфликти, без војни. Тие три точки на стратегијата на Киро Глигоров, времето ги потврди. И тоа е всушност големината на Киро Глигоров. Гледаше подлабоко, гледаше подалеко, гледаше многу подолгорочно. Киро Глигоров ја знаеше вистината која постои на Балканскиот полуостров, а тоа е дека само поради македонското прашање може да има Балканска војна. И првата и втората Балканска војна се случија поради македонското прашање. Како што во светот војни се случуваат секогаш кога Германија и Франција ќе влезат во конфликт, затоа е направена Европската унија за да се спречи трета можна војна помеѓу Германија и Франција, која би била растур систем во Европа и во светот, бидејќи после Првата или Втората светска војна, Трета светска војна на територија на Европа, Европа не би можела да издржи, така и македонското прашање е единствено прашање кое предизвикува Балканска војна или Балкански конфликт. Всушност, сите големи држави развиваат теории да постојат 4 паритетни држави, 4 подеднакво големи и силни држави, како што е Албанија, Србија, Бугарија, Грција. Единствено, американците сметаат дека треба да постои мала македонска држава, која ќе биде
биде сервоурет или сглоб кој ќе ги контролира тие четири големи држави. Тоа е стратешката визија на Киро Глигоров. Ја изведи Македонија од Србија и Југославија, направи политика на некви дистанца и ја сврти Македонија од Русија кон Америка, односно кон Западна Европа. Ние ќе имаме посебна емисија за стратегијата, за политиката на Киро Глигоров, посебно таа стратегија за еквидистанца. Бидејќи гледаме што се случува сега околу Република Македонија, преговори со Бугарија, уцени од Бугарија, преговори со Грција, уцени од Грција, преговори со Србија околу црквата, уцени од Србија. Со албанците проблеми внатрешни и надворешни. Војната 2001 година беше увезен конфликт од Косово на територијата на Република Македонија, значи дека времето ја потврди таа политика на Киро Глигоров за водење на политики на стратегија на еквидистанца или подеднаш во блиски или далечни односи со сите македонски соседи, значи ќе имаме нови емисии, сега ќе можеме да одиме на третата точка, клучна точка во светот, а тоа е заразувањето на американскиот претставник Доналд Трамп со коронавирус. Најмокниот човек во светот. Првиот човек на најмокната држава во светот е заразен со коронавирус. А овие 20-25% од македонските експерти и понатаму како папагали велат нема коронавирус. Лага е, не постои корона, има грип. Знаете ли колку се слични коронавирусот и грипот? Колку што се слични ова джет сетерка Парис Хилтон и главниот град на Франција Парис? Толку се слични коронавирусот и сезонскиот грип. И сега читаме, граѓаните на Дебар не сакат да има онлайн настава во основните средните училишта во Дебар, туку сака да има настава со физичко присуство. Се извинувам, ама државата не е шведска маса, па вие да взимате што сакате од таа шведска маса, да се служите кога сакате и како сакате. Државата функционира, функционира за сите. Нема сакаме нејке. Ми ние не сакавме да ни го донесите вирусот, вие што живеете во Дебар некаде пред 6 месеци или 7 месеци, па ни го донесовте од Италија. Па имавте проблеми, па кој имавте проблеми, кјутевте и молчевте, се криевте по станоите, по куките и по домовите и сега, од кога малку се ослободивте, нели тоа оној вид за просечно македонче. Вели, ако го фати за гуша, газ дава, односно газ дава. Ако го пушти за гуша, тогаш газ бара. Е, тоа е филозофијата на македонците, тоа е филозофијата на албанците, на македонците, на сите граѓани кои живеат во Република Македонија. Ако е малку тешко, они газ дават. Ако е малку се силни, тоа газ бара. Тоа се случува сега и во Дебар. Ова е обраќање до владата на Република Македонија. Или ќе владеете во Република Македонија, или може да ги си оберете парталите, да си ги соберите актенташните, да си соберите куферите, да си ги испразните кабинетите, да се одите дома. Не можеме ние, после 10, 20, 30 или 50 години, да дозволуваме некои 20-25% од населението постојано, како олово, да ја влечи Македонија, да не влече сите нас на дното. Или ќе владеете, или ќе може да се справите со сите проблеми, вклучително и проблемите со коронавирусот, или може слободно да си одите дома. И некои овие во Дебар може слободно да направат некој берлински зид, да се оградат, да формираат некоја корона или рида во Дебар и да прават што сакат, не мора да комуницираат со нас. Знаете, почитувани гледачи, јас ја поставам прашањето, не само со овие луѓе од Дебар, туку со овие 20-25% од луѓето кои велат или кои врескат нема корона, тоа е лага, тоа е грип и така натаму и така натаму, да одговорат на едно прашање. Кога некој бил заразен со грип? Во мај, во јуни, во јули, во август, во овие 50 години или 30 или 100 години, колку што живеат или колку што се води статистика, да ми кажат кога некој од сезонски грип бил заразен на 35 степени. Нема. И тие луѓе сега, таа една агресија, такво едно незнаење, доминира во Република Македонија. Македонската влада мора да се справи со тоа, мора да најде начин како тие луѓе да ги направи, ако веќе не може да веруваат во незината политика, барем да не прават штета за спроведување на целата таа политика. Знаете, почитувани гледачи, се поставам прашањето, како со овие луѓе, овие 20-25% луѓето, не сме учили од исти книги, сме одели во исти училишта, сме излагали по исти кафичи, имаме такви цивилизацијски разлики. Разликите помеѓу нас не се партиски или политички или етнички, тоа се цивилизацијски разлики. Ние имаме драматични цивилизацијски разлики. Размислуваме тотално различно. Знаете, тоа не може да се лепи, тоа се ко магнети кои се одбиваат едни од други. Затоа Република Македонија има проблем да фати фокус, да фати траекторија, да фати правец, како да се движи во својата иднина. Тие драматични цивилизацијски разлики всушност се главниот проблем на Република Македонија. Вие може да се разберете со некој од СДСМ или
со некој од ВМРО или со некој од ДУИ или со некој од некоја ромска партија. Довие не може да се разберете со луѓе ако ви велите постои вирус. Гледате најмокниот човек во свет, првиот човек на најмокна држава во свет е заразен од вирус, тој вели не, нема шанса, вирус не постои. Па вие сте бре бетер од бугарите. Тие гледа дека постои Република Македонија, дека постои македонски јазик, македонски народ, македонски граѓани, македонска поезија, македонска култура, која е драматично различна од бугарската. Они слушаат, не може да разберат, и вие исто како бугарите велите не постои вирус, кога тие што велат дека не постои македонски јазик и македонски народ. Значи вие сте бетер од бугарите. Оној вичео кажуваше Калчев за бугарин или шоп кој оди во зоолошка градина и гледа жирафа со толку долг врат, ја гледа 2 сати и не може неговиот мозок да свати дека може да постои животно со толку долг врат. Е тоа сте вие, гледате корона, гледате дека комшигите ви се заразуваат, ви се разболуваат и ви умирате, велите нема корона. Тие цивилизациски разлики тешко можеме да ги надминеме. Јас немам проблем, почитувани гледачи, вие да не верувате во корона. Вие може да не верувате во корона, но ако не верувате во државата Македонија, тука веќе имаме проблем. Бидејќи вие може да не верувате во корона, но ако не верувате во државата, тогаш државата има проблем како да продолжи да функционира и тоа е нешто што мораме да го решиме ако сакаме да продолжиме да одиме заедно напред. Ќе ви раскажам за 2 искуства, а тоа се 2 интервјуа, едното снимено, едното неснимено интервју. Прво за неснименото интервју, тој со Вело Марковски. Два пати разговаравме со Вело Марковски, два пати се договаравме за интервју и на крај јас не сакав да го снимам интервјуто. Не сакав да го снимам интервјуто бидејќи имаше еден телефонски разговор со Вело Марковски кај што тој се јави и рече дека ако Трамп ги изгуби изборите, сите ќе испумриме и дека ќе биде реализирана стратегијата да останат 1 милијарда луѓе да живеат на земјината топка. Јас не бев спремен да снимам такво интервју. Не сакам да снимам такво интервју. Не сакам да дополнително вбризгувам параноја кај македонскиот народ, кај македонските граѓани во вакви критични моменти. А овој еден критичен момент, гледате, цел свет е фрлен на колена. Олимписките игри се 2 пати или 3 пати одложени, одложени првата, втората светска војна, одложени се сега, почитувани гледачи. На светот се сочува со една драматична криза и само во Република Македонија нема корона или во некои соседни држави како Србија. Тој фейк њуз всушност ни го разорува националното ткиво. Затоа и не прифатив да направам интервју. Како што сега од ова временска дистанца сметам дека не би ми требало да го направам интервјуто со Мира Алечковиќ. Сега кога би размислил на таа тема, сигурно не би снимил интервју со Мира Алечковиќ. Меѓутоа тоа беше некаде крај на март, почеток на април, кога паранојата и стравот во Република Македонија беа драматични. Македонските психолози и психијатри одбиваа да се појават на телевизиски емисии. Јас се снимив Мира Алечковиќ. Јас снимив за да ве охрабрам, за да не потпаднете под одредена паника. 2 дена после тој интервју, букна бројот на заразени во Франција, почнува да умират луѓе во Франција. Сите тие работи кои кажуваше Мира Алечковиќ, не се остварија. Ни хлорокино даваше резултати, ни шетање по природа даваше. Почнаа бројките во Франција до 10-15 000 луѓе заразени на дневна основа. Тогаш прв пат сеам исплашено во својата кариера. Можете ли да предпоставите, почитувани гледачи, која е одговорноста на човек кој креира јавно мислење, ако еден човек се зарази поради неговата емисија, или не дај Боже, еден човек умри поради тоа што го слушнал во неговата емисија. Тоа се стожерните работи кои определија како јас се однесувам или ќе се однесувам во наредните месеци, почнувајќи некаде од почетокот на април до денешен ден. И сега ние имаме растур систем со бројките на заразени. Некаде 225, 243, денес се помали бројките, меѓутоа се помалку и тестирањето. И зашто тоа се случи, почитувани гледачи? Ниту Зоран Заев верува во карантин, ниту верува во таква стратегија. Гледаме во Струмица што се случи, тоа што се случи во Струмица всушност се стимулиран од Зоран Заев, ниту па Христијан Мицковски верува во таква стратегија. Христијан Мицковски прави протести, 3 или 4 протести без дистанца, без маски, без ништо и така натаму и така натаму, зошто да се спаси својата фотеља во врвот на ВМРО да помене. И ние имаме 2 несериозни политичари на чело на македонската влада, на чело на македонската опозиција. Јас не би рангирал кој е помалку сериозен или помалку несериозен. И 2 се доволно несериозни за да не може да се справат со проблемите со кои се соочува Република Македонија. И го имаме министерот за здравство кој како лампион на ветро чантра на една или на друга страна. Имаме она министерка за труд и социјална политика и нормално нека букна бројките на заразени од коронавирус во Република Македонија. Тоа го најавив пред 2 недели, бидејќи се води неконзистентна политика. Држава која води неконзистентна политика ќе се соочува со такви бројки и со таква криза со корона пандемија во Република Македонија. Тоа се очекуваше. Тоа лебдеше во воздух. Ние сме зрели со вакво однесување и со ваков памет да имаме од 500 000 заразени на дневна основа. Може би имаме, бидејќи луѓето се лечат сами дома и не се пријавува дека се позитивни или дека се заразени. Но велам, ние сме зрели да имаме од 500 000 заразени, бидејќи ова што се случува сега во Република Македонија
е како село без кучиња, растур систем држава-држава, кој не може да наметне спроведување на политика. Ке видите, ако се заострат мерките, какви хаоси ке се случат во Република Македонија. Зошто? Бидејќи во Република Македонија на луѓето им е тешко да носат маски. Гледате што се случува во Нагорно Карабах. Војна помеѓу Карабах, односно Ерменија по Азербејджан. Синот на премиерот на Ерменија оди во војна. Значи, поповите одат во војна. Луѓето 30 години живеат на конфликт или на линија на разграничување и си ја сакат својата држава, прават све за својата држава, вие не можете 6 месеци да носите маска. Јас не сакам да носам маска. И мене ми смета маска. Јас имам поленова алергија, тешко дишам со маска. Но ако се договориме дека ќе водиме таква политика и таква стратегија, тогаш кој сум јас да не ја спроведува таа стратегија? Кој сум јас да ве охрабрувам сега да водам кампања не носите маска, маската е штетна, да ги подривам политиките на власта, на опозицијата, на сите во Република? Кој сме ние да го загрозуваме животот на луѓе кои може би се со послаб имунитет, луѓе кои се може би постари? Кој сме ние, почитувани гледачи? Ние сме тука минливи, ние треба да направиме све да обстои оваа Република Македонија. Сега се критични моменти во светот, критични моменти во Република Македонија. Можете вие до утре, до заутре да поценувате опасност од коронавирус, тој постои. Целиот свет е фрлен на колена. Цел свет се соочува со корона криза и пандемија, а вие доаѓате и велите тоа е лага, ти си купен, те плати лекале, длабока држава. Бил Гејтс кој ли се уште не има купено, не има платено? Зошто? За да кажуваме дека постои коронавирус кој за вас де факто не постои, тоа е лага, измислица и ништо тоа не било точно. Излез Ангела Меркел, германската канцеларка, некаде пред 7 месеци, 8 месеци, рече дека пандемијата ќе заврши кој 60-70% од населението ќе се зарази со коронавирус. И не е верував. Не само што не е верував, и е мрзев Ангела Меркел. И излез дека Ангела Меркел ќе испадне управо. Ке испадне дека навистина мора 60-70% од луѓето да се заразат, за да може да заврши целата оваа пандемија, да заврши оваа чума. Колку и да ја поценуваме, таа пандемија го фрли светот на колена. Најмокниот човек во светот се зарази. Гледате како се стигнува кај Путин. Мора да се помени двонеделен карантин во одредени санаториуми во Сочи, за да може да се осварат средби со Путин. Кинескиот претседател отиде во Вухан 3 месеци од кога заврши пандемијата во Вухан, бидејќи се плашеше да не биде заразен. Најмокниот човек во светот или лидерот на најмокната држава е заразен. Тоа е Доналд Трамп. И ви велите, Доналд Трамп лажи за да ги добие изборите. Од 1981 година, после атентатот врз Роналд Реган, тој е прв американски председател кој завршува во болницата Волтен Рид, кај што има председателски апартман во рамки на таа болница. Значи, после 39 години, прв американски председател кој оди на лечење во таа болница, е, вие велите, не лажи Доналд Трамп. Зашто лажи Доналд Трамп? За да ги добие изборите. И наместо да се соочите дека постои коронавирус и дека Доналд Трамп е заразен со коронавирус, ве измислувате на различни приказни шифри, е тоа. Лажи, ке апсе Хилари Клинтон. Кога ке се укуцате во слепа улица, тогаш побарајте начин како да излезете од таа слепа улица, а не да продолжувате и понатаму да газите во таа слепа улица, бидејќи нема кај да стигнете, влезени со слепа улица и точка. И тоа е проблемот, почитувани гледачи. И на крај што велите? Купен е Доналд Трамп. Не е заразен. Нема коронавирус, туку и тој е уценет и купен од длабоката држава, а ете, вие наивно сте му верувале на Доналд Трамп дека ќе расчисти со длабоката држава. Значи, не е заразен, не е болен. Едва и се влечеше човекот до хеликоптер, едва и говори во на видео обраќање кој го дава на Твитер, но вие велите бил купен, лажен, зошто бидејќи бил уценет од длабоката држава. Е, тоа е кога се закуцате у слепа улица, кога сите околу вас ви кажуваат една работа, вие ако бугарите, ке велите нема македонски народ, нема македонски јазик, сите се исти бугарите македонци, ќе се куцат у таква на слепа улица и после ви тешко да излезете. Па тешко ви да излезете, затоа ако некој ќе ви кажува немојте да се укуцувате во слепа улица, немојте да го навредувате. Ја продаде куќата, купен си, платен си, вака си, онака. Секој што размислува различно од вас е купен и платен. Тоа значи дека ви имате проблем да се соочите со различно мислење. Вие попрво би прифатиле да бидете заразени со вирус, отколку да бидете заразени со различно мислење. Сте прашале ли некој какви се симптомите на коронавирус? Кога ќе престанете да можете да мирисате, да можете да имате вкус? Кога ќе ви е страв дека може би не дишите бидејќи не чувствувате дали дишите бидејќи носот ви е на некој начин отрпнат и немате чувство дали дишите или не дишите? Корона грип и сезонски грип се две различни работи. Тоа се како фудбал и одбојка, почитувани гледачи. Тоа се работи кои немат никакви допирни точки. Никој од нас не бил заразен од сезонски грип во август на 35 степени. И во таква ситуација, вие продолжувате
да ја тркалате таа мантра. Тие разлики, знаете, не се разлики помеѓу политички партии. Ова не е работата дали сте северджани или сте вамарони. Ова е разликата дали вие верувате во одредени цивилизацијски разлики. Тие цивилизацијски разлики стануваат драматични и тие како канцери разоруваат Република Македонија. Една група на агресивци доминира сега на социјалните мрежи. На тие агресивци не требате да им се плашите, бидејќи колку вие повеќе им се плашите, а им се плашите бидејќи не сакате да си правите проблеми во животот, да ве навредува, да ве филифхуваат вака или онака. Тие агресивци всушност треба да ги поразите на социјалните мрежи. Не да им се повлекувате, не да им се плашите, туку треба да ги поразите. Ако не ги поразиме тие агресивци на социјалните мрежи, нема да може нормално да продолжи да функционира Република Македонија. Имаше еден настан пред 2 или 3 дена во Županиската болница во Чаковец, болен од диализа, одина диализа, медицинската сестра наместо раствор физиолошки за диализа му шприцува одреден бензин и човекот починува на лице место. И тоа го објавам на мојот портал. И доаѓа еден најдамак кој вели: ти лажеш, крадеш, намерно создаваш хаос во Република Македонија. Ти му велиш: ама ова не е за Република Македонија, ова се има случајно во Чаковец, 1000 километри оддалеченост од Република Македонија. И тоа покажува почитувани гледачи дека овие луѓе освен на словите не читаат ништо друго. Тие имаат проблем, тие се плашат многу повеќе од вистината, од вирусот на вистината, отколку од вирусот корона во Република Македонија. И тие луѓе всушност сега доминираат со сцената во Република Македонија. Не е во право државниот секретар Мајкл Помпео, кој велеше дека не смееме да им дозволиме на руските ботови да владеат со социјалните мрежи со Република Македонија. Овие не се руски ботови. Овие се ботови на незнаење. Ботови на агресија, ботови на привитивизам. Овие ботови, гледате, функционираат како светот да е направен само за нив. Доаѓаат и велат: ти си купен. Пола од нив имаат бугарски пасоши, се продале за бугарски пасоши. Сите ние имаме оправдување дека тоа го направиле поради одредени финансиски, екзистенционални причини, така натаму и така натаму. И тие имаат за себе различно мислење, за нив важат различни аршини, различни правила на однесување. Доаѓаат истите тие луѓе, велат: егејците дојда во Република Македонија, не ги зема станоите куките, истите тие што зборат, нели, дека нема корона и така натаму и така натаму, ги пишуваат. Те се ги читале тие работи, дека дошле егејците, им ги земале станоите куките во Република Македонија, а ние да егејц нема отидено да земи грчки пасош. Тие отидо зема бугарски пасош. Гледате, тие ботови, тоа се партиски ботови кои се продаваат за одредени 15.000 денари. Тие ботови кои земаат бугарски државјанства. Тие ботови кои се продаваат секој ден. И не е проблем што тие се продаваат секој ден. Секој кој мисли различно од нив, за нив е продаден, купен, ја продал куќата и така натаму и така натаму. Со тие двојни стандарди, со тие двојни аршини не можеме да градиме нормална држава и нормално општество. И затоа ни се случува овие кризи во Република Македонија. Затоа е висок степенот на фейк њуз новинарство во Република Македонија, бидејќи новинарите наместо да се справат и да се соочат со тие трендови, се плашат од тие трендови, се повлекуваат пред тие трендови. Јавното мислење се повлекува пред тие агресивни ботови кои го креираат сега јавното мислење во Република Македонија. Не е во права вела Мајкл Помпео, државниот секретар, дека тоа се руски ботови. Не, тоа се ботови на простотилок, ботови на агресија и ботови кои унакажуваат Република Македонија. И кај е Русија сега? Кај е Путин сега? Се напика во она резиденција и не излегува тамо. Две има средби државни во изминатите 8 или 9 месеци. Со Лукашенко и со првиот човек на Киргизија и сега ќе оди на средба на посета на Јужна Кореја и пред да замени на посета ќе биде вакциниран со новата вакцина. 10.500 имаше вчера заразено во Русија. Пикот е постигнат, а измислија вакцината. Зошто не пие хлорокин сега Трамп, туку пие други антитела или комбинација на антитела или на лекови? Нели не постоеше за Трамп коронавирус? Нели го исмеваше коронавирусот? Нели коронавирусот се чистел со средства за дезинфекција? Што отиде сега клап на целиот во болницата Велтен Рид? Нели нема корона? Нели тој како вас доаѓаше и викаше, си смеваше со тоа, си смеваше со Бајден, не носеше маски, се однесуваше како овие на протестите на ВМРО ДПМНЕ, како овие на протести или на концертите на Владо Ѓурѓев. И одеднаш, кога јајцето му дојде на газот, клекне и отиде во болница. Ама не се лечи со хлорокин, се лечи со други експериментални лекови кои му ги дават, специјално направени за него. Гледате, тоа се двојни стандарди, почини глечи. Тоа не е карактеристично само за македонците, тоа е карактеристично за сите. Сите сте вие храбри до моментот доека не ви се случи нешто што не треба. Тогаш одеднаш храброста веќе не важи и почнува да важат други правила.
Е, тоа за да не се случи, треба сите заедничко да се договориме. Што ќе правиме во Република Македонија? Ако треба да се заразиме 60 до 70%, кој што вели Меркел, ајде интелигентно бре да се заразиме. Да не се заразиме како офсид, како најглупи луѓе во цел свет. Да не се заразиме како тарабуки. Туку тоа да го направиме со одредена стратегија. Ако веќе мораме да поминеме ни стој процес, дајте да го поминеме ко паметни, ко разумни луѓе, луѓе кои почитуваат мерки, кои почитуваат својата држава. Велам, може да не верувате во корона, но ако државата одлучи води таква стратегија, дали е тоа Заев, дали е тоа Мицковски, дали тоа ќе биде некој трет, ајде тоа да го почитуваме, бидејќи тоа е есенција на функционирање на држава, да се почитуваат одредени правила. Имаат избори, на тие избори победува одредена партија или одредена коалиција, таа коалиција спроведува одредена политика во наредни 3 или 4 години и ние треба да ги спроведуваме мерките во кои може и да не веруваме, меѓутоа мнозинството граѓани одлучило дека таа влада треба да владе и да спроведува одредени мерки. Тоа е есенцијата на демократијата. Не можеме ни јас ни вие тоа да го смениме. Така функционира целиот свет. И кога ќе им го кажам на луѓето, доаѓате велат нема да ти ја гледаме емисијата. Зошто нема да ме гледате емисијата? Бидејќи различно размислуваме. Па јас не ја правам емисијата за да ве лажам или да ви ја фризирам вистината. Ја правам емисијата за да ве соочам со вистината. Колку и да е болна таа вистина, јас ја правам емисијата за да ве соочам со вистината. Инаку зошто би правил емисии? Мене ми е најлесно да ве лажам, да ја велам јас не носам маски, да носам маски. Нема корона да се штитам од корона. Да ви кажам све што сакате да слушнете, па нема ништо полесно од тоа, почитни гледачи. Знам што сакате да слушнете, јас тоа ќе ви го кажам. Ќе ви речам не смее да се носат маски, треба да се отворат сите кафани, треба нормално да живееме, не постои корона, сето тоа е лага, длабока држава и така натаму и така натаму. Тоа можам да го правам, тоа секој будала може да го прави. Знам што сакате да слушнете, тоа ќе ви го кажам. Ќе ве лажам, ќе ве манипулирам и ќе бидам херој. Но не е тоа суштината на емисијата. Сите ние што окрирам јавното мислење, ние имаме одговорност да ве соочиме со реалноста, а не да ви кажуваме лаги кои сакате да ги слушнете. Да се вратам на Ерменија или тоа што се случува во Нагорно Карабах. Јас сум фасциниран со ерменците. 3 милиони народ, почитувани гледачи. Ги напаѓа Азербејџан, една од најбогатите држави во светот, и Турција втора воена сила во рамки на НАТО структурите. И се борат. Синот на премиерот се пријавил доброволец и оди на првата бојна линија. Ранете председателот на таа автономна покрајина која не е призната Нагорно Карабах. Фудбалскиот репрезентативец или капитенот на фудбалската репрезентација ги откажува фудбалските аранжмани и се пријавил доброволец оди на фронтот да се бори за судбината на Ерменија. А нашите во диаспората, кога почна пандемијата, веле не даваме пари, Зоран Заев е начело на македонската влада. Па нема бре да биде Зоран Заев по 2 или по 3 години. Нема може да биде ни Христа Мицковски. Вие не му давате пари на Зоран Заев. Зоран Заев е напунет ко брод. Има земено и крадено колку треба и колку не треба. 10 генерации на Зоран Заев му се обезбедени. Вие давате пари за Република Македонија. Овие се пријават, одат се борат за Ерменија. Видите, еден мал народ, 3 милиони, се спротиставува на Азербејџан, се спротиставува на Турција. Русија по кој знае кој пат повторно христијански народ пушта низ вода, како што ги пушташе во Украина, во Беларусија ги пушта во Ерменија. Тоа е најстара христијанска држава во светот, некаде 3-тиот век на оваа ера. Те имат воведено христијанство како официјална религија. И тие луѓе се борат, а овие од нашата диаспора не давале пари, бидејќи Зоран Заев бил начело на држава. А ако не е Зоран Заев, ке се растурите од пари даање. Ке се растурите од помагање на Република Македонија. И овие што имат избегано од Македонија, овие што имат останато од Македонија, вите, ние чувствуваме државата како некоја преодна станица. Како не, како да не чувствуваме ко своја држава. Не еме развиено такво чувство. Гледате, јас сум фасциниран од овие што се ерменци. Дури жалам. Многу жалам што ние немаме такво чувство кон државата што имаат ерменците. Па нас ако не нападне некој, ние први ќе ги симниме гаките. Нема никој да се пријави доброволец. Нема кој доди да ја брани државата. Овие ги гарантират град. Може и ќе изгубат војната, може ќе го изгубат Нагорно Карабах, ама ќе си речат кога ќе се погледнат во огледалото, се боревме тоа да не се случи. Нас име, презиме, све ни сменија, ние доброволно прифативме све. Само не излеговме на гласање. Ако требаше да гласаме, може би ке гласавме и поинако. Да, тоа е најголем настан, тоа е 30 септември 2018 година, јас изразувам подршка нели, и респект за македонскиот народ. Меѓутоа, ајте да си погледнеме на вистината во очи. Што ние имаме направено за Република Македонија? Во споредба со тоа што ерменците прават за Ерменија. Ништо, ни еден одсто. Ни еден одсто. Ние чувствуваме државата како средство кај што можеме да се вработиме, кај што можеме да користиме телефони, да крадиме тоалет папир,
и државата да не исполнува одредени услуги здравствени, вакви, онакви, ние да не плакаме данок. За разлика од нас, ерменците се спремни да се борат за својата држава. Зато одредени народи, одредени држави има држава и ќе ја сочува таа држава, а ние како шутрци, ако продолжиме вака со однесуваме, ќе ја изгубиме државата. И кога овие работи јас ги кажам, са ќе дојте 50, 100, 200 луѓе и ќе почете да дробите, да пишувате. Купен, продаден, кукета си е продал, длабока држава, кали, така на тоа. Зашто бре да се продам? Па јас пред 3 години одлучив да имам емисија на YouTube за да не морам да се продавам. Па ако јас сакав да се продам, јас ќе се продадав пред 2, пред 3, пред 5 или пред 10 години. Никаде немате најдено дека една банка сум земал. Сум бил со Бранко Црвенковски, тамо гледав тоа од Катерина Блажевска до Боря Јовановски луѓе кои земале пари од Бранко. Знаеш, се мене ме нема. Сум бил со Никола Гуриевски, земале пари од Никола Гуриевски, мене ме нема. Сум бил со не знам Заев или со Мицковски или со Сашо Мелко. Ја не ги познавам тие луѓе. Кафе не сум мислил 10-15 години со тие луѓе. Зашто бре да се продавам? Па јас одбрав да бидам независен, да можам и Заев да го газам, да можам и Мицковски да го газам. Кога ќе проценам да го газам Заев, ќе го газам Заев. Кога ќе проценам дека треба да го газам Мицковски, ќе го газам Мицковски или некои нивни наследници. Јас одбрав да бидам независен човек, зато сум на YouTube. Дојка можам, дојка имам одредени приходи од YouTube, ќе има емисија. Кога нема приходи, ќе секне емисија, ќе нам некој друг начин како да се обраќам до вас и да креирам јавно мислење. Меѓутоа тоа е моја одлука да бидам независен, да не зависам од никој, затоа немам потреба да се продавам, затоа немам потреба да ви се додворувам. Имам потреба само за една работа, а тоа е да ја кажувам вистината, колку и таа вистина да биде прифатлива или неприфатлива за вас. Има една теза, почитани гледачи, која постојано се повторува во Република Македонија, тоа е дека ние сме поминали лошо во историјата. Јас не се согласувам, јас драматично не се согласувам со таа теза. Со овој памет, ние имаме одлично поминато во историјата. Со ваков памет, со вакво размислување, со вакво однесување, фала Богу, ние добивме држава, поминавме одлично во историјата. Гледате оваа агресија што постои сега во Република Македонија. Таа агресија 2, 3, 4, 5 или 6 години бараше како да биде партиски или политички канализирана. И таа агресија си го одбра човекот, тој овој дечко или овој политичар во црно кошулче. Тој дечко или таа политичка партија сега ќе ја канализира таа агресија. Таа агресија од ден на ден ќе се зголемува, ќе расте како тигар. Знаете што е проблем кога ќе расте таа агресија како тигар? Вие ќе го јавните тој тигар и не ќе знаете што да правите. Ако бидете качени на тој тигар, можете да бидете однесени во одреден правец од кај што нема враќање назад. А ако се симните од тој тигар, кој сами го јакнете со таа агресија, може да бидете распарчени и изедени од тој тигар. Таа агресија и ова структура на 50 на 100 на 150 илјади луѓе кои си ја одбра левица, кој си го одбрава пасиев, сега се во таа позиција качени на тигар. Не знаат што да прават. Ке продолжа да ја билда таа агресија, да го јакна тигарот и ке одат се подалеку од реалноста, од вистината, а ако се симнато тигарот, ке бидат распарчени и изедени. И сега на Фейсбук ке се продава политика на мајчето во шајче или на мајката во центар. Тоа е таа агресија која постои на Фейсбук и сега ќе биде артикулирана преку Димитра Пасиев. Тоа ќе биде новата звезда на македонската политичка сцена. Цела фрустрација која имате ќе ја канализирате преку него. И тој ќе мора од ден на ден да ја задоволува таа ваша агресија, да ве лаже, да ви дава одредени ветувања, дека ќе расчисти со олигархија, дека ќе расчисти со политички систем, ќе ги врати договорите со Грција и со Бугарија. Не, нема ништо да направи. Само ке ве лажи, како што сите други ве лажат изминатите 30 години. Тој е донесена таа позиција за може да го артикулира таа агресија која е присутна во Република Македонија. Да уништи секаква надеж дека некоја трета опција може да постои во Република Македонија. Ке стигне до одредено ниво, ке му делегирате одредени очекувања и знаете што ќе направи? Ке ги продаи тие ваши очекувања. Кои сите други во изминатите 30 години, ке ги продаи тие ваши очекувања што му ги имате делегирано за свој удобен живот. Тоа е суштината. И веќе бите по стоти пат излажени, по стоти пат пуштени низ вода и вие по стоти пат ќе се лютите на погрешни луѓе. На кого ќе се лютите? На тие што ви ги кажуваат овие работи, а ви имате проблем како со нив да се сочите. И знаете што ќе правите сега, почитани гледачи? Како во филмот пред дождот. Повторно ќе го исцртате кругот. И ако во март, април бевте исплашени од Бергамо сценарио и баравте самите рестрикции, па се олабавивте и бевте против рестрикции, сега ако ќе почне се зголемуваат бројките, пак ќе барате рестрикции. И ќе го завртите кругот во 7 или во 8 месеци. И тоа што ви ја кажав на почеток од вицот, што е просечно македонче кој ќе го фати за гуша газдава, кој ќе го пуштиш од гуша газбар.
Тоа ќе се случува сега во Република Македонија. Како ќе се зголемуваат, не дај Боже, бројките, така вие самите ќе барате рестрикции, ќе барате владата да реагира. Вие секогаш сте сметале дека има корона. Тоа се тие двојни стандарди. Вие во 7 или 8 месеци поминавте низ тие двојни стандарди. Не е проблем што поминавте низ двојни стандарди. Проблем е дека што не извлековте ниту една поука од тоа. И ова е некоја моја анализа за вечерва. Вакви анализи правам една, две, максимум три годишно. Правам кога гледам дека нешто промашуваме, дека одиме во погрешен правец. Ови анализи не ги правам за да ве критикувам, не ги правам за да ве навредувам, туку да предупредам. Кога чувствувам опасност, кога чувствувам дека нешто лошо се случува или се подготвува во Република Македонија, тоа, знаете, имам обврска тоа да го кажам. Обврска да предупредам, да не ве лажам, туку да ве соочам со реалноста. Без разлика дали ке ме критикувате, ке ме плюкате или ке ме фалите. Мене тоа веќе не ми е битно. И имам постигнато све во кариерата. Што можам да бидам повеќе? Да бидам подобар од вас кој ефтов? Не, не можам да бидам подобар од вас кој ефтов. Затоа сега имам одредена улога и ролја во вакви критични моменти, така со Несофи 2001 година. Да ве соочам со реалност и да ви помогнам подобро да ја совладате таа реалност, за да може да биде подобро за вас, за вашите семејства и за сите нас кои живееме во Република Македонија. Ова беше нашата вечерашна политичка анализа. Може би ќе имаме политичка анализа во четврток во 22 часот, може би нема да имаме, ќе видиме. Сигурно ќе имаме емисија на 11 октомври, тоа ќе биде официјално почнување на новата сезона на емисиите во Центар, значи 11 октомври во 22 часот. Сигурно ќе се дружиме. Ако имам време, ако немам обврски, бидејќи сега сум во некоја фаза на селење од Гевгелија повторно во Скопје, 2-2,5 месеци бев во Гевгелија и треба да однесам два камиони, алишта, облека, средства, играчки, така натаму и така натаму. Ако имам време, ќе има емисија во четврток во 22 часот, односно политичка анализа. Ако не, се гледаме недела 22 часот со нова емисија во Центар. Сум вас кефто почитени гледачи. Вечерва ве критикував и ве соочив со реалноста. И мислам дека бев во право. Без разлика што мислите вие. Се гледаме повторно за 4 или за 7 дена. Пријатна вечер, Македонија, каде да си.